Младите од Просениково, разочарани од случувањата во државата, својата егзистенција ја бараат надвор од Македонија. Велат дека доколку имаат можност би ја напуштиле државата, а како клучни фактори ги посочуваат невработеноста и недовербата кон институциите. Од на страна од нашата држава. Нема работа. Одат негде да работат на страна од нашата држава. Тука нема, гледате, ја, гледај колку млади има тука, без работа седеме. Гледаш ајлак цел ден. И как ќе седеме тука? Нема зашо. Гледаме, тераме начин, спас да избегаме од таа држава. Да вадаме пари, имаме жени, имаме деца. Мора да вадаме пари, никој не може да ни рани. Да, се иселјуваат многу, затоа што тука во Македонија нема ни работа, нема ни перспектива, нема ништо за младите. Многу тешко, на пример, јас како млад човек, 21 година, нема ни работа, нема ништо и често бегаме за Словенија, за Италија, одиме на работа, бидејќи таму има и услови, и подобар живот и многу често може да се снајдеш во секоја ситуација, бидејќи помагат луѓето, државата се грижи за луѓето, додека тука одам под бирото, заведуваме се, ни работа, ни ваѓат ништо. Ќе одиме на курс на англиски, не знам што и толку, нема ништо. А селото, да речеме, има удобство. Селото не е западно, но меѓутоа финансиски не може да издржиме. Значи нема вработен народ. Пред се имаш ли пари, дека и да, може да се изживева. Затоа нема проблем. Меѓутоа селото е убаво, блиско е до градо, не е некое забутано село, планинско, рицко и така натаму. Значи, има живот у селото. Пред се парта битна. Земјоделството е во критична состојба, неорганизиран пласман, ниски цени, а бара многу работа. Тоа се едни од причините поради кои тие одлучуваат да заминат на работа во странство. Шо ќе има живот, де ќе има, гледаш, нема пари, земјоделието катастрофа, мачеме се, работиме се, де ќе тие пари. Мора да бега народот. Гледаш какво по полето, сите работат, а нема ир. И мора да се бега негде, дека има пари. Вие работите земјоделие? Еми, мора, шо друго? Задоволни сте? Абе, дека сме задоволни, само работа ни останало, ништо друго. Ја гледаш и маленките нихи, шетам со нас на нивата. И такво. Работиме, мачеме се, ама земјоделието не врва ништо овај година. Никој не се загрижува за нас, дека. Од никој нема јар, ни од влада, од никој. Ни да садат да питат имате ли, немате ли. Тешка година овај година. Земјоделието таа година критична состојба, многу критична. Са залката, она цвете. Младиот свет тука нема, бега за странство, а и таму не може да се задржи. Младите од Струмичкиот регион честопати се соочуваат со овие проблеми, па поради стравот од егзистенцијата, спасот го бараат надвор од државата.